честно е да се каже, мора да се каже дека големиот пораст на мозочни удари кај млади личности, особено под 50-тата, во многу се должи на покачениот крвен притисок. Значи, и во Македонија има тренд драматичен на покачување на мозочните удари. Многу често главен ризик фактор е потценета хипертензија, е потценет покачен крвен притисок. И мислам дека со последното се убедивме. Значи, ако имаше, оти знаете како, ќе чујат луѓето рак, нели, не дај Боже, или малигна болест, или канцер, или тумор, и самиот збор ги вади од памет и ги плаши. Ќе слушнат покачен крвен притисок и, нели. Многу пати може крвниот притисок да испадне поголем проблем од некои малигни болести. Иако, нели, вака може да ви звучи тоа парадоксално, меѓутоа има малигни болести на одредени органи кои што со терапија имаат подобра прогноза отколку покачениот крвен притисок. И вака, нели, навикнати сме зборчето да го слушаме и да се плашиме и да реагираме, но треба да влеземе во деталите кога е во прашање нашето здравје. И со тоа сакам да истакнам колку е важен крвниот притисок, колку на покачениот крвен притисок треба да се гледа со сериозност и ако го види човек, веднаш треба да премине на акција кај себе. И таа акција не се само апчиња, туку се соодветна исхрана и физичка активност.